ВМРО ДПМН нема да го блокира во собранието донесувањето на буџетот за наредната година. Координаторот на пратеничката група Никола Мицевски во изјава за Телма вели дека и покрај политичката криза и битката за парламентарното мнозинство, тие ќе го поддржат дури и на пленарна седница, бидејќи е важен документ за граѓаните. Утре почнува комисиската расправа во собрание на матичната комисија за финансирање и буџет, бидејќи таа без претседател откако Тимчо Муцунски стана градоначалник, собраницкиот спикер Тала Џаферија назначи заменичката Марија Петрушевска да ја води комисијата. ВМРО ДПМН со околу 200 амандмани ќе бара корекции во трошењето на народните пари. Буџетот е документ за граѓаните и ВМРО ДПМН не планира да го блокира како и досега што не блокирало ништо што е од интерес за граѓаните. Ќе учествуваме на комисијата. Имаме околу 200 амандмани кои се однесуваат на заштита на животната средина, чист воздух, енергетиката, економијата, капиталните инвестиции. Ќе го поддржиме буџетот и на пленарна седница. Тоа е за државата. Од сада само пак очекуваат ВМРО ДПМН да го почитува договореното. Договорот е дека комисиската расправа треба да почне утре. Се надевам дека ќе го почитуваат. Прашањето дека виси донесувањето на буџетот се отвори поново на станатата политичка криза. Откако тој беше ставен на разгледување за утре на Комисијата за финансирање и буџет, се појавија и многу дилеми. Дали и како ќе действуваат пратениците од опозицијата, ќе има ли кворум за негово гласање на пленарна седница, како и дали тој ќе биде донесен навреме. Според роковите пак, комисијата може да расправа по буџетот за идната година 10 денови, 5 се за обшта, 5 за амандманска расправа. За пленарна расправа на седница пак, според деловникот, се одредени 5 дена. Тој треба да биде донесен до крајот на годината. Инаку до година во државната каса е планирано да се соберат 3,88 милиарди евра, а да се потрошат 4,43 милиарди. Буџетскиот дефицит е проектиран на 4,3% или дупката во државната каса ќе тежи 545 милиони евра, но има и рекорден јавен долг од 65,9% од БДП. Дефицитот ќе се финансира со заеми од дома и странство. За капитални проекти се издвоени 615 милиони евра, а проектиран е раст на економијата од 4,6, инфлација од 2,4%.